Ова е вечерва во Пробиштип. Гледајте во моментов како изгледа Пробиштип. Плоштадот во Пробиштип. Ова е програмата која што ја кажавме вчера. Да. Само македонска музика, Кирил Џајковски, Даци Александар, Каролина Гочева, Тино Јатанас. Тино Јатанас, они се водители. И општината прави настан по повод 28 август, денот на рударите. Она што е интересно пак, од друга страна, е дека за прв пат после многу децении, оваа година рудникот Тораница не организира настан за рударите. Значи, 30 години со ред, секоја година рударите, рудникот организира пикник за рударите. На тој ден да се дружат, да не работат и така натака. Овој пат, за прв пат после, мислам, три децении е престанато, сега годинава не се организира пикник или дружба за рудари. А треба да го организира директорот на рудниците. Директор на рудниците, инаку, е Тони Тоневски, кој што беше пуштен да брани она загадувањето на Крива река. Он беше одговорен за загадувањето на Крива река со цинк, кадмиум, таму што имаше друго, алуминиум и други тешки и лесни метали, олово. Он го бранеше и сега го ставија кандидат на општина Пробиштип. А за прв го уништи рудникот, рудникот е у катастрофална состојба, отпуштаат луѓе, веројатно и у стечај ќе го фрлат рудникот и ова ќе му биде втор стечај на Тони Тоневски. Првиот стечај на рудникот, он директор, вториот стечај веројатно сега ќе има стечај, ќе биде пак он директор на рудникот, зашто мама ева на со тие пари. И ги брка луѓето и ги прави катастрофа. Додека се случува катастрофата со рудникот и додека он е вака си игра дрндупки со рударите, неговата сопруга е вработена како директорка во агенцијата за пошти за плата од 161.000 денари, а он кандидат за градоначалник. Ете длабоката држава, бе, мечка. Сопругата на МВРО-скиот кандидат за градоначалник и директор на Булмак назначена за раководител на агенција за пошти. Преку 160.000 денари плата.